Па денес сме по повод остварувањата на ВМРО-ДПМНЕ во Кавадарци. Секој ден на некој начин сечиме лента или одбележуваме едно завршено дело за Кавадарци и за Кавадарчани. Овој пат одбележуваме уште еден завршен проект или завршено дело со кое што изразуваме како ги сакаме учениците во Кавадарци, а тоа е термофасадата тука во нашето средно училиште. Меѓутоа, исто така и до факултетот, каде што би ве замолил потоа да регистрирате дека на барање на нашиот факултет, односно дисперзираните студии од Универзитетот Гоце Делчев, реализиравме и паркинг за потребите на студентите и на професорите. Значи, ова е уште еден начин како со дела се сака Кавадарци и ви кажав и пак ќе повторам во интерес на целокупната јавност дека ќе продолжиме до крајот на оваа кампања, меѓутоа и после кампањата и по завршување на изборите да продолжиме да го сакаме Кавадарци преку нашите дела. Прво да изразам задоволство што еве и нашето училиште е влезено во проектот Енергетска ефикасност и е во завршна фаза, значи фасадата е веќе готова, при крај. ПВЦ столаријата е целосно заменета. Бенефитите се во заштеда на енергија. Веќе и ги чувствуваме тие бенефити. Значи, планираме негде од 10 до 30, па и 40 проценти ќе имаме заштеда на енергијата. Исто така сакам да изразам голема благодарност до локалната самоуправа, до градоначалникот на општина Кавадарци, до владата на Република Македонија што ни ги овозможија овие работи со овој проект и се надевам дека во текот на оваа година ќе биде целосно реализиран, а тоа значи дека и нашиот кров ќе биде заменет со нов и со тоа ќе го постигнеме 100-постотно ефектот од проектот Енергетска ефикасност.